По повод одбележување на 8 септември, денот на независноста, утре во 11 часот во спортскиот стадион Джексон ќе се одигра ревијален надпревар во фудбал. Значи, на овој ревијален надпревар ќе земат учество СВР Штип и селекција на ветерани над 40 години, поранешни активни фудбалери на општина Штип. Покровител на оваа манифестација, градоначалник на општина Штип. Онаа екипа која ќе биде најдобра и ќе постигне победа, како награда ќе добие пехар од општина Штип.